الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يقول الله سبحانه وتعالى في كتاب الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. يقول الله سبحانه وتعالى في كتاب الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون. وقال تعالى وأوحينا إليهم فعل الخيرات. أما بعد، وقال النبي صلى الله عليه وسلم كل معروف صدقة. أما بعد، supomoć na Allah Đelešanu će se držimo oko jedan kuranski ajet koji se nalazi u sura Hajj 77. ajet, kada Allah Jalla Jalaluhu objasnuva i kažuva što je vera. Pošto shvaćanje na vera je mnogo delikatno prašanje. Iako deneska luđeto se osmeluva sekoj da zbori, Allah Jalla Jalaluhu objasnuva i kažuva što znači vera, koji elementi i koji stvari ги сочинува верата. Лаалекум туфлихун, бидејќи на крајот од овој курански ајет, Аллах Джелле Джелалуху кажува, на крајот од овој курански ајет, Аллах Джелле Шану кажува, лаалекум туфлихун, ако сакате да бидете спасени. Значи, оне кој нема да се придржува за ова што е спомнат овој курански ајет, или се придржува за половина, а не и за другата половина, тој нема да постигне спас и успех на дунја и на ахирет. И тоа е потврдено во живот. Вели Аллах Джелешану, Ја ја ладина амену, кау, возджуду, ваабуду раббакум. О, верници, направете му на Аллах руку, сежди и обожавајте го Аллах. Со еден збор, о, верници, извршете го хакот, обврската спрема Аллах Джелешанову. И ова се вика ибадет. Обврска, што ја има човек спрема Аллах Джелешанову. И второ, вафалул хаир, и второ, праите добро за сите створенија. И ова е втора половина од вера. Значи, вера што е? Омар ради Аллаху Анху многу лесно и јако објаснил што е вера. Вера е две работи. Ибадетуллах, вера значи ибадет на Аллах и чинјење добро на луѓе и на сви створенија. И на све створенија што е на светов. Имаш човек кој клања, се моли, меѓутоа чини шер на земја, неред, тој има половична вера. Имаш човек кој извршува све прави добро, меѓутоа не го извршува хакот спрема Аллах Джелешанху, и тој е половина човек. Затоа е многу важно, како што вели еден исламски научник Ибнул Кајим, рахимеуллах, вели себеб мин езбаби кулли хаир, причина за секое добро и на дунја и на ахирет. Причина за секое добро и на дунја и на ахирет е човек да се приближи до Аллах, а истовремено и да чини добро кон сите створенија кои го обкружуваат него. Ако човек едното го врши, другото не го врши, тоа му испаднува. Затоа е многу важно да се спомнат обични примери со кој човекот може да види дека наградата и се во подкалува Джелешануху може човек да постигне. Меѓутоа, може исто така и казната. Па пренесува Бухари и Муслим дека кјанет багије, имаше една жена која беше проститутка,
која беше блудничка. И таа жена одеше во пустина. Во пустина најде бунар. Откако се напи од тој бунар вода, се искачи горе и кога гледа куче пружено во пустина со нозете напред. Жетта го згаснала. Жетта направила душата да му е при крај. Тоа куче го испуштило јазикот напред и сега очекува смрт. Бидејќи во пустина, што е најпотребно и што е најважно во пустина? Најважно во пустина е водата. И таа жена која го виде тоа куче, дека веќе е пред совисвење, рече, инна хадел келб. Рече, ова куче го погодило. Ова куче го погодило жет како мене што предходно ме погодило. Ова е многу важно човек во живо да сфати. Дека оној човек кој носети болка, тој не знае болката на другиот. Оној кој носети сиромаштија на свој грб, тој не знае како е да бидеш сиромав. Оној кој не седел во болница, тој не знае како е да бидеш на болнички кревет. А оној кој пробал сиромаштија, болка, криза и ред други работи, тој знае што значи. Тој знае што значи болка. И оваа жена рече, оваа куче го погодила жета, како што мене предходно ме погоди жет. Како што мене предходно ме погоди жет. И таа се врати назад во бунарот, ја соблече резината чевла или кондура што имаше, ја наполни со вода и дојде до кај кучето, го напои со тој чевел вода, на кучето му се врати душа и си замина. Значи го спаси, го куртили. Фешекер Аллаху фегафер леха, пишува. И вика Алла джелле джелалуху и го прими тоа дело на таа жена. И ги прости гревовите. И го прими тоа дело и ги прости гревовите. А што беше жената? Блудничка проститутка. Значи со доброчинство, со добри дела, човекот успева да му се простат гревовите. Затоа, правење на добро дело, кое го прави човек, или лошо, тоа го прави лично за себе. Знај дека човек ќе направи некому добро, неговите гради се широки, неговото лице е ведро и насмевнато. Човек ќе направи грев, или шер, или зло, тој човек прво е црно лице. Тој човек прво нема раат во душа. И тој е потемнет. Затоа, најголем пример за добри луѓе кои правеле добро, се пегамберите. Вели Аллах Джелешануху, «Вавахајна илејхим филен хайраат». И ние им објавивме на пегамберите да прават добро. И да ги учат народот на добро. Муса алейхи салату ва салам, Муса алейхи салату ва салам виде две девојчиња како со нивното стадо чекаат. Со нивното стадо чекаат да ги напојат овците. Додека не ги напојат другите, прво мажите, тие последно. И Муса алейхи салам ги праша, што чекате вие? Рече, ми чекаме, ние сме девојчиња, слаби, камен има на бунарот, не можеме да оттргнеме тој камен. Чекаме сите други да ги напојат нивните овци, па потоа ние на крај најпоследно. И Муса алейхи салам, без да чека да му рече тие, го трна тој камен и им го напои тоа стадо и тие си заминаат дома порано. Кога тој доа дома порано, кај нивниот татко Шуајб алейхи салам, тој се зачути и рече, зошто дојдовте порано? Рече, видовме еден добар човек, кој не виде како чекаме да напојат сите, па после ние.
И той го тргна каменот и ние напоивме. Рече, тој е добар човек. Тој е добар човек. Вели Аиша, ради Аллаху анха, вика пејгамер, алейхи салату васалам, Мухаммед, салаллаху алейхи васалам, некои нафилиња, значи нафиле, доброволни намази, ги кланял седнат. Рекол, зошто Аиша ги кланял седнат? Дали бил болен? Не. Рече, бил изморен и скапнат, ошто одел да им помогне на секој еден муслиман. На секој еден човек, ако можел да му помогне, му помогне. Бидејќи помош не е само со пари. Помош е и добра збор. Помош е и на човека да му дадеш насихат и совет. Помош е на човека да му дадеш на некој начин психичка помош. Зашто вели пејгамбер алейхиселам? Ентет хулел сурур аля вешке хике. Кој е најдобар ислам? Кој е најдобра вера? И пејгамбер салаллаху алейхи васелам вели најдобар ислам. Значи најдобар знак дека си ти муслиман е ентет хулел сурур аля вешке хике. Да му внесеш радост на човек муслиман. Да го насмееш муслиман. Да го израдуваш. Да го нахраниш. Да го напоиш. Да го облечеш. А кој е најлош муслиман? Рече, оној кој го растажува, оној кој го заплашува, оној кој го разочарува и го прави еден муслиман да се сакълдиса. Наместо да го направи да се расположи, тој го сакълдисите. Аллах Джелешану во Курана Зимушан за Иса Али Исана вели, уваджалени му барекан и Аллах ме направи да бидам берекетлија. Велат коментатори на Куран, зошто Иса е наречен Мубарек? Берекетлија. Вели, нефаан лин нас. Берекетлија значи користен за сите луѓе. Користен за сите луѓе. Иса, али се не. Замисли, поминува покрај пат. И пред него свиња. Пред Иса, али се не. Оди по пат. И пред него му попречува пат свиња. Тој со ученици. И Иса, алейхи салату васалам, ниту да ја клосне, ниту да ја шутне, ниту да ја опцуе, туку и вели, емди, помини Аллахово створение со добро. И ти уче, не смекат, ја Иса, ова свиња, ниту свиња, нарече, ниту присон, ниту прасе, ниту, туку рече, помини Аллахово створение во мир, во спокој. Че зашто? Па рече, и свиња ја дал Господ. И не сакам мојот јазик да го учам на такви погрдни и лоши зборови. Не сакам да го учам едноставно јазиком на лоши работи. И тоа е лекција. И дерс која Иса алейхиселату васалам го кажува. Да човекот толку ќе се навикне на некои погрдни зборови да псуе и да кара и дома ќе псуе пред жена, пред ќерка, пред мајка, пред снаа, пред јетрва и така натаму. Значи нема контрола. Затоа Аллах Джелешануху во Курана Зимушан вели وَفْعَلُوا الْخَيْرُ إِنْ كُنْتُمْ لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ. Ако сакате да успеете и да се спасите на дунјалук и на ахирет, прави добро. Направи добро. И колку зрно, ако е со чист нијет, тоа на судни ден ќе пренасне во големо дело. И тоа добро дело, пошто Аллах во Курана вели وَهَلْ جَزَاءُ الْإِحْسَانِ Илле ихсан, а дали има награда за добро сон добро. Ти да направиш денеска добро на некој човек и да не чекаш од тој човек награда, валлахи Аллах Джелешану ќе ауди се, ќе акурди се. Така таа работа, да во најголема мака, во најголемо искушение, Аллах ќе пушти, ако не тој човек, некој друг човек од страна, кој ќе ти помогне и за тоа што се направил добро, ќе ти врати со добро. Оно што прави зло, и што прави зло. Вели една мудрост. Дека оној кој некому правеше стапица, тој човек ќе заборави и самиот ќе падне од таа стапица. Како вели Аллах Джелешану во Куран, وَهَلْ يَحِكُّ الْمَكْرُ سَيْوُ إِلَّا دَهْلِهِ. А оние кои прават стапици, тие самите паѓаат во нив. И оној затоа ако чини добро, чини добро себе си, ако чини зло, пак чини себе си. Затоа, верава е многу широк поим.
I Allah Đelešanu je napravi tako. Pete islamski šartovi, Allah gi napravi da ima vonif hak sprema nego i hak sprema sprenija. Pa zato, akimu sala, klanje namaz, je hak sprema kogo? Hak sprema Allah Đelešanu, namaz. Wa atu zeka i davajte zekat ili pomagajte je sprema kogo hak? To je hak sprema siromašnite, sprema bednite, sprema onije koji imaat potreba. I to je znači kompletna i celosna definicija na vera. Zato Allah Đelešanu go molime со негови совршени својства и убави имења, да ја направиот оние кои ќе ги обединат овие две својства на Аллах, својство на ибадет и својство на доброчинство спрема Аллахови створенија, со тоа ќе постигнеме успех и спас и на дунја и на ахирет. Васина Мухамеду, алейхи ва салем.